Викендот санкционирани 1077 возачи, најмногу за брзо возење, како и за возење без возачка дозвола. Во деновите од празничниот викенд, 2-и, 3-ти август, како резултат на редовните сообраќајни контроли што ги реализираат полициските службеници од сите сектори за внатрешни работи на патиштата низ земјава, од вкупно 1077 издадени платни налози, дури 163 прекршоци се однесуваат на возачи кои учествувале во сообраќајот без возачка дозвола. Истовремено, 48 возачи возеле под дејство на алкохол и се исклучени од сообраќај, додека пак 156 возачи на мотоцикли се санкционирани заради неносење заштитен шлем. Телопче, МВР. Инаку, согласно одредбите од Законот за безбедност на сообраќајот на патиштата, најмногу прекршоци во текот на викендот, 314, се однесуваат на непочитување на пропишаната брзина на движење, 82 за недозволено паркирање, додека пак прекршочно се санкционирани уште 57 лица кои не користеле сигурносен појас, 24 заради користење мобилен телефон при возење, а четворица минале на црвено светло, велат од полицијата. Исто така, согласно Законот за возила, 44 возила биле отстранети од сообраќај заради тоа што биле нерегистрирани. Сообраќајните контроли продолжуваат и во наредните денови, информираат од Министерството за внатрешни работи. Оттаму апелираат до сите учесници во сообраќајот да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи со цел заеднички да се придонесе за побезбедни патишта.